Покрај секојдневните притисоци врз наставниците, власта започна со изрекување парични казни за родителите. Државниот просветен инспекторат прекршочно ги гони родителите кои наместо своите деца да ги запишат во Обштинското основно училиште Добре Јовановски, тие ги запишале во друго реонско основно училиште во Прилеп. Училиштата кои примиле деца од друг реон, а не ги известиле родителите дека тоа наводно е противзаконски, не сносат никаква одговорност. Казнените налози, сите во висина од по 60 евра, пристигнале на домашни адреси на родителите во обични писма со штембил од основното училиште Добре Јовановски. Директор на ова основно училиште Виолета Лашковска, мајка на пратеничката од ВМРО ДПМН е Ана Лашковска. Во истото училиште вработени се и регионалниот председател на СОНГ и член на ДПМН е Златко Думбаловски, како и неговата сопруга Верица Думбаловска. Како врв на безобразноста, казнените налози се без печат од Државниот просветен инспекторат и без право на приговор. Ќе ставиме крај на одмазничко и селективно казнување. Нема да дозволиме предизборно полнење на буџетот на грбот на родителите. СДСМ Прилеп нуди бесплатна правна помош за казнетите родители.